Одржување на мерните станици за мерење на концентрацијата на загадувачки материи во воздухот е во надлежност на Министерството за животна средина и просторно планирање. Поточно тоа го работат стручни луѓе вработени во секторот за информативен систем за животна средина. Мерните станици се вкупно 17 на број и тие се доста застарени, меѓутоа ние влеговме во еден процес на нивно обновување. Годинава ќе замениме најмалку две и во соработка со Шведската агенција за животна средина и Европската унија во 2020 ќе продолжиме со постапна замена на сите овие мерни станици.